Со 444 гласа, од 454 присутни делегати на конвенцијата на ВМРО-ДПМН и официјално е потврдена кандидатурата на Гордана Силјановска-Давкова за председател на државата на престојните председателски избори. Силјановска-Давкова посочи дека време е за јасни ставови и стаменост, приоритет да биде владење на правото, човековите слободи, градење пазарна економија. Сите оние кои ќе бидат носители на некоја функција, бидејќи во 21-виот век сме, ги молам да стават крај на овие страшни поделби по било која основа, најмногу по партиска и по политичка. Да не се однесуваат кон опозицијата како тие што се однесуваа кон неа. Зошто без опозиција нема демократија. На конвенцијата на Словена важно е лидерство што носи промени. Силјановска-Давкова имаше обраќање и пред тајното изјаснување на делегатите, нагласувајќи дека државава влегува во групата на најкорумпираните држави. Мора да гарантираме по примерот на Исланд или по примерот на Словенија неотуѓивост на природните богатства и на водите. Мора да има можност за распуштање на собранието, не само на само распуштање, под определени околности. Треба да се отстрани прагот од 40% во вториот круг, 4 пати ни кажа Венецијанската комисија. Прецизирање на надлежностите на председателот, особено помилувањата и така натаму. Своје обраќање имаше лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, кој побара 61 пратеник. Најави победа и на престојните парламентарни избори и на присутните им порача дека промената со себе носела и одговорност. Да победи надежта, правдата. Триумф на народот, кој ќе си ја врати Македонија во своите раце. Комплетна промена и пораз на неспособността. На конвенцијата во Филхармонија, подршка на Силјановска-Давкова даде и Јане Ченто и Горан Ангелов, двајцата осудени за 27 април. Подршка на социјалните мрежи за Силјановска стаси од поранешната министерка за внатрешни работи, Гордана Јанкуловска.